Попов. Секогаш кога СДСМ е најдена во тесно, кога се младите во прашање, се враќаме во 2015. Дали знаеме ние која година ја живееме денес? Дали знаеме дека сме 2025 година? И дали знаете дека се додека живеете во 2015 година, ќор млад ќе немате гласач во вашата партија? Но тоа не е моја работа, тоа е ваша работа. Секој колку знае, колку умее, така ќе води политика. Туку да ви кажам, не да се сликаме со студентски домови, туку од нула да ги започнеме. Затоа што со оваа политика на тоа ВМРО само ленти сече, а вие се оставивте готово во државава, ние само ленти пресековме, видовме каде стасавте. Ги видовме резултатите и на предпретходните избори и на претходниве избори. Така? Ги видовме. Поддршката од младите си ја знаете? Си ја знаете. Ќе зборите за 2015 година, се додека не смислите нова политика за младите луѓе. И не е само реновирањето на студентските домови и проширувањето на опфатот на студентскиот оброк. Изминативе неколку денови само 40.000 студенти добија ваучер за електронски уред. 40.000 студенти добија. Во деновите кога студентите, 40.000 на број, добиваат ваучери, во деновите кога се реконструираат студентските домови и во деновите кога оперативниот план денеска премиерот ги доделува решенијата за самовработување, ама јавно и транспарентно, а не задкулисно за Дрин да купи мол, е, тогаш се враќаме на 2015. И немој да се вознемирувате, колеги, не сум ви ја виновен, не ми викајте мене што немате млади. Ама не сум ви ја крив. Благодарам. Ви благодарам.